Денеска сме на локација Искрени мост, каде екипи на јавно претпријатие Чистота и зеленило вршат расчистување на мини депонија. Истата акција ќе продолжи во наредниот период. Ќе отидеме на секоја локација кај што е констатирано дека има депонија, истите ќе бидат расчистени. Ќе разговараме со градоначалникот, ќе ја согледаме вкупната финансиска состојба, нормално ќе побараме поголеми средства, ќе видиме со градоначалникот што ќе се договориме. Апел до граѓаните да се воздржат од фрлање на отпад на секоја локација. Мора да ја подобриме соработката со комунална инспекција. Секаде кај што ќе се констатира несоодветно фрлање на отпад, мора да постојат ригорозни санкции и казни за тие граѓани. Имам апел до граѓаните, сите оние што ги немаат измерена обврските, во најкраток можен рок да дојдат, спремни сме да направиме договор за плаќање на повеќе месечни рати. Пробаме, ќе покушаме, значи, да ја подобриме перцепцијата кај граѓаните за јавното претпријатие, значи, имаме проблем со механизација, со возила специјални, имаме голем број на возила кои се со дефект. Се трудиме нешто да ја подобриме таа слика, ќе разговараме со градоначалникот, се надевам дека ќе биде подобра.